Соблецката спогодба меѓу председателот на владата на Федеративна народна република Југославија Јосип Броз Тито и председателот на владата на Народна република Бугарија Георги Димитров од 1. август 1947 година беа удрени мерките за зближување и сестрена соработка меѓу Југославија и Бугарија. Во однос на Македонија, Блецката спогодба значеше потврда на веќе заземените ставови на 10-тиот пленум на Централниот комитет на Бугарската работничка партија комунисти од 9 и 10 август 1946 година за давање културна автономија на Пиринска Македонија. Третата точка од резолуцијата, усвоена на 10-тиот пленум, гласи: Бугарската работничка партија комунисти смета за необходно во периодот до присоединувањето на Пиринскиот крај кон Народна република Македонија, систематски да се работи на културното сближување на македонското население од тој крај со Народна република Македонија, на популаризирањето во нивната средина, работата и постигањето на македонската народна република, македонскиот јазик и македонската литература, на запознавањето со историјата на македонскиот народ, како што се предава во Македонија, да се олеснат граничните услови помеѓу Македонија, Југославија и Пиринскиот крај за широко заемно општење на македонското население од едната и другата земја и воопшто да се преземат низа други мерки по линијата на културната автономија, кои што би придонеле за развитокот на националната свест на македонското население и би го олеснили неговото обединување со основниот дел на македонскиот народ во Народна република Македонија. Врз основа на цитираната резолуција и на Блецката спогодба, владата на Народна република Бугарија во 1947 година побара од владата на Народна република Македонија да испрати културни и просветни работници заради реализирање на културната автономија на Пиринска Македонија. Владата на Народна република Македонија им излезе во пресрет на барањата на владата на Народна република Бугарија и уште во втората половина од 1947 година во Пиринска Македонија испрати артисти и учители, а во градовите Горна Джумаја, Петрич и Неврокоп отвори македонски книжарници. Со помош на артистите во Горна Джумаја се отвори областен македонски народен театар. Секако, дека најсилниот потфат во реализирањето на културната автономија на Пиринска Македонија представува воведувањето на македонскиот јазик и историјата на македонскиот народ како наставни предмети во основните училишта и гимназиите. За оваа цел, од Народна република Македонија беа испратени 93 просветни работници, професори, наставници и учители во две групи. Првата кон крајот на месец септември, а втората кон крајот на месец декември 1947 година. За секој од овие просветни работници, работата во Пиринска Македонија представуваше голема чест и радост. Сите просветни работници со указот на Великото народно собрание на Народна република Бугарија број 231 и со указот на Министерството на народната просвета на Народна република Бугарија и заповедта на Горно-Джумајската областна училишна инспекција од 16.1.1948 година и официјално беа назначени по своите работни места. За помошник областен училиштен инспектор на Горно-Джумајската област беше назначен Митко Илиев од Народна република Македонија. И така, од 1. јануари 1948 година, во сите 7-годишни основни училишта и гимназиите во Пиринска Македонија се предаваше македонскиот јазик и историјата на македонскиот народ. И тоа во Свети Врач, денес Сандански, и во 14 села од Свети Врачката околија, во Горна Джумаја, денес Благоевград, и во 14 села од Горно Джумајската околија. Потоа во Неврокоп и во 17 села од Неврокопската околија, во Петрич и во 10 села од Петричката околија, во Разлог и во 7 села од Разлошката околија. Како основни наставни средства за изучување на македонскиот јазик и историјата на македонскиот народ на наставниците им беа македонските читанки, македонската граматика од Клуме Кепески, правописот на македонскиот литературен јазик, учебници по историја, збирки на народни песни и приказни, збирките на песни од Кочо Рацин, Коле Неделковски, Славко Јаневски, Блаже Конески, Ацо Шопов,
Vančo Nikoleske, Venko Markovske i za makedonskite raboti od Krste Misirkov i Serderot od Gligor Prličev i drugi. Во книжарниците во Горна Джумаја, Петрич и Неврокоп може да се купат и доста преводи на македонски јазик од руски писатели. Исто така, секој наставник ги примаше весниците Нова Македонија и Млад Борец, а пак учениците ги добиваа детските списанија што излегуваа во Народна Република Македонија. Сето ова во прво време беше доволно за воведување на учениците во македонскиот литературен јазик, како и во познавањето на историјата на македонскиот народ. Но пред се најважен беше живиот збор на наставниците, а тој жив збор го разбира како учениците, така и возрастните. Имаше моменти од време на време наставниците да позастанат и ги запрашат учениците дали ги разбираат. И секогаш во хор се добиваше одговор како да не ве разбираме кога сме македонци. Фонетскиот правопис за секој глас и буква, потоа тричленската форма, кај именките, придавките и броевите и акцентот во македонскиот јазик, многу брзо беа совладани од учениците. Тоа можеше да се види како од нивните писмени состави, а особено од добро украсените зидни весници кои го красеа холот на училиштето. Учениците многу се интересира за песните на Кочо Рацин, така што целата збирка Бери Мугри скоро е знае на памет. Исто така тие се интересира и за преводите на македонски јазик на песните на Лапцаров, Антон Попов, па дури на Христо Ботев и други. Општиот успех на учениците по македонски јазик и по историја на македонскиот народ во учебната 1947-48 година беше еден од најдобрите меѓу сите предмети во училиштата. Не изостанува ни културните приредби на македонски јазик по случај 8 март, годишнината од смртта на Јане Сандански, крајот на учебната година и други. Така, например, на граѓаните на градот Свети Врач во долго сеќавање ќе им остане Академијата по случај 33 годишнината од убиството на Јане Сандански од врховистите, што ја организираа сите просветни работници од Свети Врач во април 1948 година. Подготовките за оваа Академија траја со месеци. За играорците се правеа специјални носии, а особено беа живописни женските носии. На Академијата имаше доста официјални гости од Софија и од Скопје. Од Софија беа Цола Драгојчева, член на Политбирото на Централниот комитет на Бугарската работничка партија комунисти, Фердинанд Козловски, министер на војната и други. Од Скопје беа Димче Мире, министер за просвета на Народна република Македонија и група писатели, меѓу кои Димитар Митрев, Ванчо Николески, Славко Јаневски, Иван Точко и други. Академијата започна со прочуеното македонско оро Тешкото. Него го поведе другар на Гоце Делчев од едно петричко село, кој беше поздравен со бурен аплауз од преполнетата киносала. Целата програма беше следена со големо внимание и поздравувана од присутните, зашто ја одсликуваше Македонија низ трите значајни периоди од животот на македонскиот народ: робството, борбата и изградбата. Се разбира дека во таа програма не можеа да изостанат ни постигнувањата на отечествено-фронтовската Бугарија под раководство на Георги Димитров, како и заслугите на овој великан за културната автономија на Пиринска Македонија. Училишните приредби секогаш беа проткајувани со песни и игри од трите дела на Македонија, зашто во Пиринска Македонија имаше и доста емигранти од Егејска Македонија. Заради што подобро совладување на македонскиот литературен јазик, при училиштата беа формирани литературни кружоци, раководени од наставниците и подобрите ученици. Членовите на овие кружоци настапуваа со своји литературни творби, пред се песни, на македонски јазик, на разни училишни приредби. Покрај наставната и во наставната работа, учителите и наставниците од НР Македонија организираа и курсови по македонски јазик за населението каде што служеа.
Така да во месеците јануари, февруари, март 1948 година не остана ни едно поголено место без организиран курс. Така, например, во Горна Джума имаше 16, Невроко 5, Петри 4, Свети Врач 3, Разлог 2 и во други места. Овие курсеви ги посетува како наставниците од тамошните краишта, така и службениците во банките, општинските, општините и во други работни организации. Меѓутоа, просветните работници од Народна република Македонија не се задржуваа само за на курсевите по македонски јазик, туку тие организираа и посебни аналфабетски курсеви за небисменото население. А такво население, според податоците на Горножумајската училишна инспекција, имало околу 34.000. За описменување на населението, Областниот комитет за описменување и изучување на македонскиот јазик до населението од Пиринска Македонија во февруари 1948 година испрати апел со следнава содржина. Меѓу другите наследства, останати од тешкото фашистичко минато, е и големиот број неписмени кој изнесува околу 34.000 души во нашата област. Против народната просветна политика на бившите режими водеше кон тоа да остави колку што е можно повеќе непросветени луѓе. Оставајќи го нашето население во пиринскиот крај на Македонија во мрак, суеверие и незнаење, тие полесно ја спроведуваа својата политика на угнетување и експлоатација. Тоа беше едно од најсериозните средства на великобугарските шовинисти за потиснување на македонското национално чувство на нашето население. На ваков начин, непријателите на македонскиот народ поспокојно можеа да ја фалсификуваат науката, да ја фалсификуваат и историјата на нашите ослободителни борби. Тие се плашеа од просветата. Денес, положбата е сосема друга. При отечествено-фронтовската власт, народот ги зеде судбините во собствените раце. На каков прием не идуваа курсевите по македонски јазик и историја на македонскиот народ кај населението од Пиринска Македонија, може да се види и од писмото на младинците од село Градево, Горно Джумајско, објавено во Нова Македонија, број 1059 од 1948 година. Еве исечок од тоа писмо. Ние, младинците од малото Кацарци во село Градево, Горно Джумајска околија, со голема радост го пречекавме и денјето на македонски учител во нашето село. Нашето мало е оддалечено од центарот на селото, каде што се наоѓа прогимназијата, општината и кооперацијата, цели 12 километри. Колку голема беше нашата радост кога една вечер кај нас дојде и тој, учителот, со уште двајца младинци од селото. Но нашата радост немаше граници кога падна предлогот да се собираме два пати седмично за да го изучуваме литературниот македонски јазик и историјата на македонскиот народ. И секој вторник и петок навечер учителот доаѓаше кај нас и ни одржуваше часови по македонски литературен јазик и историја. Ние веќе го завршивме курсот. Нашата радост е бескрајна, а благодарноста кон нашиот учител Воислав Велковски, кој ни снежните февруарски и мартовски и дождливите априлски и мајски вечери доаѓаше кај нас да не учи, немаме зборови да ја искажеме. Учителот Воислав Веловски во нашето село организира 5 курсеви, кои ги посетуваа 120 курсисти. Цело село му е благодарно за неговата пожертвувана работа. Учителот Воислав Веловски не беше осамен случај, во него може да се препознаат сите просветни работници, зашто сите беа такви. Сите со радост и гордост се извршуваа својата благородна патриотска задача. Пионерска улога во културното и националното будење на пиринските македонци одигра и Областниот македонски народен театар во Горна Джумаја. Неговото формирање започна во септември 1947 година, кога за директор е назначен Јордан Петров, писател од Пиринска Македонија и секретар на Македонскиот литературен кружок Никола Јонков Вапцаров.
За уметнички раководител беше назначен Илија Милчин, драматург на Македонскиот народен театар од Скопје, а за режисер и актер Крум Стојанов, артист од Народниот театар во Скопје. Покрај овие, театарскиот уметнички кадар го сочинува Вера Вучкова, артистка во Македонскиот народен театар Скопје и членови на дотогашни аматерски театарски групи од Горна Джумаја и други краишта на Пиринска Македонија. Првата театарска представа на овој театар е изведена на 7. ноември 1947 година на годишнината од Великата Октомвриска револуција. Тоа беше пиесата «Печалбари» од македонскиот драмски писател Антон Панов. Како гости, учесници на изведбата на премиерата, беа артистите од Македонскиот народен театар од Скопје, Тодор Николовски и Петре Парличко, како и видните бугарски артисти Панка Василева и Никола Попов, со што се потврдуваше братската соработка меѓу бугарската и македонската театарска култура. На премиерата присуствуваа и официјални гости од Народна република Македонија и од Народна република Бугарија. Македонската делегација ја предводеше Илија Топаловски, директор на Радио Скопје, а бугарската Рада Тодорова, член на Националниот комитет на Отечествениот фронт. Меѓу гостите се наоѓаше и амбасадорот на Југославија во Бугарија Савич и секретарот на Сојузот на писателите на Бугарија Милев. Театарската сезона на Областниот македонски народен театар во Горна Джумаја со пригоден говор ја отвори председателот на Областниот комитет Георги Мадолев, кој меѓу другото рече: На денот на 30 годишнината од Октомвриската социјалистичка револуција, нашиот град Горна Джумаја, заедно со целиот пирински крај на Македонија, празнува една голема културна победа – отворање на Областниот македонски народен театар, кој порано никогаш не сме го имале и за кој не можевме ни да мечтаеме. Фактот што театарот ја започнува својата дејност со пиесата «Печалбари», во која се одразува битот на нашиот македонски народ, и фактот што пиесата се игра на македонски јазик, јасно зборува за карактерот на нашиот областен театар и за неговата важна улога во политичкиот, културниот и националниот развиток на пиринскиот крај на Македонија. Ние македонците сме среќни што Македонија од јаболко на раздорот денеска представува обединителна врска меѓу нова Димитровска Бугарија и Титова Југославија. Судбата на нашиот македонски народ е во нашите собствени раце. Литературната критика за првата представа на Областниот македонски народен театар од Горна Джумаја беше мошне позитивна. Весникот «Пиринско дело» од 18. ноември 1947 година на овој настан му посвети цела страна, истакнувајќи ги како општите, така и поединечните вредности на представата. Димитар Митрев, нашиот најголем литературен критичар, по истиот повод во весникот «Нова Македонија» од 13. ноември, напиша поопсежна рецензија од која исто така приведуваме само еден исечок. Нема никакво сомнение дека окованата во пранги во текот на три децении македонската национална гордост на нашите браќа од пиринскиот крај на Македонија заживува веќе слободно и непотиснувано во нивните срца и во нивната свест. Почетокот на оживувањето на нашата национална култура во пиринскиот крај од нашата татковина фактички е затемелен. Здобиената слобода и рамноправност на нашиот народ од Народна република Македонија и неговата народна власт му создадоа услови својата национална култура и нејзините постигања да ги издигне и да ги расширува како собственост на целокупниот македонски народ. Во тој поглед, театарот во Горна Джумаја е несомнено битна појава на расцветениот национален и сестран подем на нашиот народ од Народна република Македонија и воопшто крупна придобивка на македонската национална култура. Од друга страна, театарот во Горна Джумаја е прекрасен и речит доказ за правилниот однос што го има отечествено-фронтовската власт на Народна република Бугарија кон процесот на изградбата и подигањето на македонската национална култура во пиринскиот крај на Македонија. Само за 6 месеци, Областниот македонски народен театар од Горна Джумаја на сцената постави 5 пиеси. Покрај «Печалбари» од Антон Панов, беа прикажани и комедијата «Негде во Москва» од советскиот писател М. Вас и М. Червински,
комедијата «Народен пратеник» од српскиот комедиограф Бранислав Мушић, пјесата «Длабоки корени» од американските писатели Джем Шоу и Арнолд Дисо и драмата «Малограѓани» од рускиот писател Максим Горки. Сите представи на споменатите пет драмски дела еднакво добро беа примени од публиката не само во Горна Джумаја, туку и во сите места каде што гостуваше театарот: Свети Врач, Петрич, Неврокоп, Разлог, Банско, Јакоруда, Белица, Левуново, Склаве, Марикостено, Добриниште и други. Во сите овие места салите секогаш беа преполнети поради што представите мораа да се репризираат. Општо земено, Областниот македонски народен театар од Горна Джумаја беше прифатен од населението на Пиринска Македонија како свој роден театар, кој многу придонесуваше за ширењето на македонската национална култура и на македонскиот литературен јазик. И трите македонски книжарници во Горна Джумаја, Петрич и Неврокоп, одиграа позитивна улога во развивањето на националната свест кај македонците од Пиринска Македонија. Од овие книжарници, со учебници и друга литература на македонски јазик се снабдуваа сите училишта и библиотеки во Пиринска Македонија, а повремено се организираа и подвижни изложби на македонската книга. Еве што напишал Христо Стојков во Софискиот весник «Работническо дело» од 14. ноември 1947 година по случај отворањето на првата македонска книжарница во Горна Джумаја. Во Горна Джумаја е отворена првата македонска книжарница «Македонска книга». Тоа е голем настан не само за градот, туку и за целата област. Книжарницата ќе одигра голема улога за кристализирањето на националната свест на македонското население од тој крај и за уште потесно културно сближување меѓу Титова Југославија и Димитровска Бугарија. Во прекрасни изданија, Државното книгоиздателство на Народна република Македонија има издадено Зборник на македонски народни песни, во кој се вклучени творби од основоположниците на македонската литература. Тука се и возбудливите песни на Кочо Рацин, Коле Неделковски и Венко Марковски, и творбите на младите талентирани македонски поети и белетристи Славко Јаневски, Ацо Шопов, Јован Бошковски, Ванчо Николески, Лазо Каровски и други. Во излозите го гледаме првиот буквар за младите македончиња и сите учебници за основните училишта и гимназиите. Покрај тоа, на македонски јазик се преведени голем број уметнички и научни творби, особено творби на класичната и современата руска литература и на марксистичката литература. Интересот за македонската книга расте од ден на ден. Таа книга особено се бара од младите. А еве што за македонската книга има напишано во весникот «Пиринско дело» од 1. јануари 1948 година. Македонска книга. За нас тоа звучи непринудено гордо. До вчера нашата нација не беше признавана. Нашиот јазик беше сметан за диелект, а нашата култура ја присвојуваа други. Македонските дзвонливи песни, убавите народни ора, се сметаа за српски, грчки или бугарски. Нашиот дух се потиснуваше од српските и од бугарските шовинисти. Сега, поголемиот дел од Македонија е слободен и среќен. Тој, во ред со другите југословенски народи, стапи цврсто по патот на прогресот на социализмот. Ние имаме своја народна република Македонија во рамките на Титова Југославија. Своја народна власт, свој национален јазик, свој театар, свој училишта, свој универзитет, своја литература. Сега, под топлото крило на легендарниот Тито, цути македонската култура. Македонската книга слободно се шири низ земјата на Климент Охридски. Македонската книга навлегува во селските и градските куќи. На македонска книга учат нашите деца. Од време на време во околиските центри гостува и писатели од Народна република Македонија. Тие секогаш беа добро примени од населението, така што салите беа преполнети. Односот на населението од Горно-Джумајската област кон своите учители од Народна република Македонија беше повеќе од братски. Тоа можеше да се потврди при самиот при самата прва средба на площадот во Горна Джумаја, пречекани со музика, со говори, дури и со чадори, бидејќи беше дожлив денот. Таков
таква средба имаше во секое поголемо место на сред село, каде што собираа селаните, каде што имаше преградки и солзи радосници. Сите учители можат да раскажат понешто за тие своји средби. Така, например, Христо Ангелески вели дека тие пречици биле сравнувани со пречиците на партизаните кога ги ослободувале нашите градови. А пак Величка Врамчева, вели секојаш бевме поканувани на свадби, дори и невестите секојаш определува дарови и за нас. Учителите организира во селата во зимските вечери така наречени македонски средби. На тие средби се играло, пеело, раскажувало за згодите и незгодите на македонскиот народ. А пак учителката Елена Михајлова цело склаве Свето Свети Врачко раскажува како селаните ја рекле: «Учителке, распорини ги градите, во нив Македонија ќе ја најдеш». Вакви и слични спомени можат да раскажат сите учители и наставници кои работе во Пиринска Македонија по покана од владата на Народна република Бугарија. Дојде и крајот на учебната 1947-48 година. Сите училишта најсвечено го прославија со песни, игри, рецитации како на македонски, така и на бугарски јазик. Почна училишниот распуст. Населението своите учители радосно ги спраќаше учителите со молба да не дојдете пак со нови учители. Никој и не предпоставуваше дека само по неколку дена злогласната резолуција на информбирото ќе стави нож во живата рана на македонскиот народ и ќе го врати тркалото на историјата, а со тоа, како што би рекол Кочо Рацин, и натаму на Ленка да ја остане кошулата недоткаена на разбој.